Навалканото расипништво, расфрлање со народни пари им нема крај. Најновиот скандал доаѓа од Водовод и канализација Прилеп, Република Македонија, каде најдобро може да се види вистинското лице на луѓето од власта. Последниот тримесечен извештај за работењето на ова претпријатие покажува како директорот Емил Јаневски се расфрлал со парите платени од граѓаните и трошел стотици илјади денари на банални работи. Извештајот покажува дека Јаневски за само три месеци потпишал трошоци во висина од 425.000 денари на име за резервација или по околу 100 евра дневно. Јаневски не одморал ниту во сабота, ниту во недела, ниту за празник, туку уживал во благодетите кои ги пружа директорската фотеља на Водовод и канализација. Затоа прашуваме, дали додека народот гладува, директорот на ова јавно претпријатие секојдневно троши по 100 евра на кафани, ручеци и дружба? Чувствува ли Јаневски срам од оваа астрономска сума која ја потрошил за само три месеци, додека граѓаните се принудени да плаќаат за 60% повисоки сметки за вода? За жал, расипништвото не престанува тука. Освен за репрезентација, директорот трошел огромни суми и за адвокатски и нотарски услуги. Според извештајот за адвокатски услуги, Јаневски потрошил 340.000 денари, а за нотарски услуги енормни 1.250.000 денари. И сето тоа поврзано само за три месеци. Капак на сè, претпријатието и директорот Емил Јаневски, повикувајќи се на непостоечка одлука на Советот на општина Прилеп, ги известуваат граѓаните дека доколку не биле во можност да ги прочитаат водомерите, ќе им фактурирале паушален износ од 10 метри кубни по член на семејство. Тоа би значело дека доколку едно семејство кое брои четири члена не е дома, а инкасаторот не е во можност да го прочита водомерот, на тоа семејство ќе му бидат фактурирани 40 метри кубни потрошена вода во месецот. Почитувани сограѓани, вие сте тие кои треба да ги знаете овие луѓе, кои на ваша сметка живеат со брзо темпо, без око да им трепне. Вие сте тие кои измамени и кои наместо да добијат за 20% пониски сметки за вода, бевте силно удрени по семејниот буџет со поскапување за 60%. Редно е најавената метла на Зоран Заев конечно да заигра, да ги замети овие расипници во јавните претпријатија поставени од Илија Јовановски и Миле Талески. ВМРО-ДПМНЕ будно ги следи скандалите на луѓето од власта и постојано ќе ја информира јавноста, сè со цел граѓаните да ја знаат вистината и да видат за какви луѓе станува збор. ВМРО-ДПМНЕ, Општински комитет Прилеп, Република Македонија, им го честита денешниот празник на припадниците од влашката заедница.